Надлежните од територијалната противпожарна единица од Кочани изјавија дека изминатата недела интервенирале во околу десетина пожари, и тоа најмногу на територијата на општина Чешиново, Облешево. Последните десетина дена територијалната противпожарна единица Кочани има некаде околу десетина интервенции. Значи станува збор пред се за пожари на отворен простор. Се работи за опожарени страништа и сува трева. Воедно од Кочанската територијална противпожарна единица упатија и апел до граѓаните, а посебно до земјоделците. Би апелирал до граѓаните на општина Кочани, исто така и општина Облешево Чешиново, да не палат оган на отворен простор, бидејќи и самите знаеме и самите гледаме дека температурите се драстично високи. Ситуацијата будно се следи од регионалната канцеларија на Државниот инспекторат за земјоделство во Кочани. Инспекторите редовно ќе бидат во обиколка на терен и ќе се санкционираат пироманите на нива. Лани 5 мина, а по оваа жетва, тројца земјоделци од регионот заработиле казна затоа што ги запалиле нивите по жетвата. Според Законот за земјоделско земјиште, предвидени се глоби од 100 евра за физичко и 1500 евра за правно лице. Поригорозни казни предвидува Законот за ловство. За палење на страниште глобите се движат од 6 до 8 милијади евра за правни и од 1500 до 3000 евра за физички лица.